Слушала, как вы слушали? Добро. Уже почем? Добро. За овога битола ние ведеме, шо правите бе, брат? Едни о компири, зел други о портокали, е, компири и портокали, дупе. Значи, аз не знам, шо ова не сум, како се викаш, диктатор, значи, доброволно го правите ова, јас сум само Тамара, а денес сме тука да ви ја презентирам нашата компанија. Шуми, велиме белите дробови на планетата Земја. Да, меѓутоа ние од нашите бели дробови на годишно ниво сечеме 15 милиарди стебла. Што значи дека со 10% придонесуваме кон зголемување на глобалното затоплување од ден на ден. Да, од корен работите може би веќе не можат да се променат, меѓутоа ако започнеме од индустријата која најмногу го користи дрвото како ресурс, а тоа е производство на хартија и картон, добивме идеја да ние како компанија направиме хартијени пакувања без да не сечеме ниту едно единствено стебло, а притоа да е 100% рециклирачко. Како? Ева, дечките тука веќе ви објасна, со помош на лушпи од овошје, зеленчук и јатки, како и остатоци од хартија, односно хартија која веќе не ни е потребна. И сега, тука сакав како пример да кажам мојата писмена по македонски професорката таму ме наблюдува многу добро, така што ќутам. Со ова се базираме на концептот From Trash to Treasure и имаме можност за соработка со локалната заедница, односно компании кои, например, угостителски објекти користат доста компири и то компири земаме како главен ресурс, бидејќи најмногу ги имаме во нашата земја и најкористени се. Така, например, во еден комплекс за свадби, венчавки, обичен ресторан, имаме од 1000 до 1500 килограми компири на месечно ниво, а само од 1 килограм имаме 250 до 350 килограми лушпа, што според мене е навистина добар соодност на бројките. Производство. Значи, сличен принцип како и кај обичната хартија, сечење и мелење на остатоци, вриење на смеса, сушење во калапи и потоа од добијаната хартија правиме како и да сакаме амбалажа. Бидејќи принципот на производство е сличен, така што и цената нема да се разликува многу и имаме принцип на 50-50. Профит имаме 50%, а трошоци исто така 50%, каде што вклучуваме закуп на деловен простор, плати за вработени, потрошувачка на електрична енергија и слично. Влијание. Страшната бројка од 15 милиарди, ние се стремиме да помогнеме кон неизнино намалување, а притоа нудиме подобар пласман на пазарот за оние кои ја користат нашата амбалажа, затоа што е можно да се рециклира 100%, што би значило дека е во согласност со регулативите на Европската Унија. Се базираме на B2B бизнес моделот. Директна комуникација со секоја компанија, остварување на секоја деја замисла и следење на концептите за одржливост и циркуларна економија. Комуникација. Достапни сме 24/7 за прашање, сугестии, идеи, да си поправиме во обед, отупа да не. Со сето ова ние го започнавме нашиот пат. Го направивме првиот чекор. Но, за да го продолжиме овој пат, потребни не сте вие. Потребен е некој кој ќе ни подаде рака и со кого ние заедно ќе може да чекориме. Затоа што вие не само што инвестирате во PaperOps како компанија, туку вие инвестирате и во вашата иднина. Фала ви.